Ова е Скопје. Ова е твојата зграда. А ова си ти. Ти се разликуваш од другите луѓе. Истовремено и не премногу. Млади, стари, жени, мажи, отпад. Годишно, секој од нас во просек фрла по 452 килограми отпад. Тоа е колку цела твоја соба или колку цела школка во парк. А што се случува со тој отпад? Откако ќе го фрлиш тука или тука, или тука, тој завршува тука. Барем 99,8% од него. Овој отпад се гори, тоа го дишеш. И тоа не е во ред, нели? Ова можеш да го промениш. РЕДИ всушност е кратенка од Roma Entrepreneurship Development Initiative и тоа е мрежа на невладени организации во кои што делуваат за економско заекнување на ромската заедница и исто така е и градење на екосистем во ромската заедница и финансиска вклученост. Генерално работиме во Романија, во Македонија, во Србија и во Бугарија, меѓутоа имаме и активности кои што се во Вишеград државите. Генерално работиме со ромските предприемачи каде што ги потикнуваме да ги регистрираат нивните бизнеси, меѓутоа и да ги развијат нивните бизнеси. Ние сме таа алатка која што им овозможува развој на нивните бизнеси. Од каде е идејата? Како тргна се? Идејата тргна уште од 2016 година, кога почнавме со мапирање на ромски предприемачи и нивните потреби кои што се. Генерално, најпрвим почнавме во Романија и во Бугарија, бидејќи таму има и поголем број на роми и ги затегнавме нивните потреби. Потребите беа очигледни дека треба финансиска писменост, меѓутоа и полеснување на пристапот до финансиските институции, како и до техничка поддршка за нивните бизнеси да бидат развиени. Како социјално предпријатие, со кои предизвици се соочува, РЕДИ? Генерално имаме предизвици од правен аспект, меѓутоа и од општествен. Правниот аспект со тоа што немаме закон за социјални предпријатија, РЕДИ Рециклажа всушност е предпријатие регистрирано како и сите останати со форма на ДОЕЛ. Иако е основано од иницијативата за економски развој на ромите РЕДИ, односно Сдруженијето, сепак го користиме бизнес моделот на социјално предпријатие, иако не сме регистрирани и не ги користиме поволностите, да речеме, на социјалните предпријатија. Од општествен аспект имаме предизвици со граѓаните за да научат правилна селекција, меѓутоа и да имаме развиена свест за да селектираат секундарни суровини, односно пластик и хартија, бидејќи дефинитивно тоа е многу важно за нашата животна средина, меѓутоа и за генерирање на приходи на маргинализираните заедници, односно неформалните собирачи кои што поголемиот дел доаѓаат од ромската заедница. Имате собирачи кои што се вработени, колку се и како е тој процес на вработување? Досегнавме повеќе состаноци со неформалните собирачи и објаснивме бизнес моделот и како може всушност тие да влегуваат во компанијата и да работат според нивните потреби, меѓутоа и потребите од останатите стейкхолдери, односно засегнати страни. Одлучивме дека тие треба да бидат вработени во РЕДИ Рециклажа и досега имаме 5 собирачи кои што работат под лиценцата на РЕДИ Рециклажа. Односно, РЕДИ Рециклажа е компанија која што има лиценца за транспорт на неопасен отпад, собирање и транспорт на неопасен отпад, издадена од Министерството за животна средина и овие 5 собирачи всушност работат под рамки на оваа лиценца, меѓутоа и под нашите услови кои што се дефинирани. Освен собирачите на отпад, сега имаме еден супервизор кој што во постојана комуникација со граѓаните кои што сакаат да селектираат отпад, меѓутоа и со самите собирачи на отпад, имаме еден возач кој што работи за транспорт на секундарните суровини. Нашата визија всушност е многу поголема. Визијата е да креираме еден рециклажен центар кој што ќе број повеќе од 1500 работни зелени работни места. И дефинитивно треба да биде водено од самите собирачи на отпад, бидејќи тие ја знаат најдобро проблематиката и тие се заслужни на сето тоа. Целиот процес дефинитивно треба да се користи со користење на циркуларната економија за рециклажа на секундарните суровини. За фондот за животна средина често пати дискутиравме и слушнавме дека имаше и треба да има, меѓутоа моментално сега го нема тој фонд за животна средина. На нас сигурно многу би ни значело затоа што генерално сега ги црпиме сите инвестициски фондови од Сдруженијето РЕДИ, кое што има програми и проекти од програмата Re-Economy, која што е поддржана од Helvetas и од СИДА. Имаме програма која што е поддржана од Австријското Министерство за труд и социјална политика и со партнерите во Велдах. И имаме главните, да речам, донатори, Open Society Foundations, односно Канцеларијата за ромски иницијативи во Берлин.
кога би имале фонд за животна средина, дефинитивно би не значело во однос на инвестициите и за подобра инфраструктура. Меѓутоа, предпријатието е дизајнирано со бизнес модел кој што содржи самоодржливост. Тоа значи дека нашите приходи кои што ги генерираме треба да бидат доволни за да се исплатат сите оперативни трошоци. Нема да биде лошо она идеја ваша со 1500 собирачи или лицикажен центар да се создаде. Дефинитивно за тоа треба, дефинитивно за тоа ќе ни треба поголема поддршка. Поради самата визија и обемноста, процесот на имплементација го поделивме на три фази. Односно, првата е собирање и транспорт на неопасен отпад, и тоа веќе е започнато од октомври минатата година. Втората фаза е сортирање и третман на тој отпад, затоа што ќе ни даде дополнителна вредност на собраните материјали. И третата фаза е рециклирање, апсайклинг и поправка на секако видно отпад, не само неопасен, кој што вклучува пластик и хартија, меѓутоа имаме тука и електричен отпад и биоотпад, кој што дефинитивно е актуализирано во минатите неколку години, да речам, и во Македонија треба малце да се заигра целата дискусија за тоа. Ова е Скопје. Ова е твојата зграда. А ова си ти. Ти се разликуваш од другите луѓе. Ти од сега панатаму селектираш отпад. Ти си екосвесен граѓанин. Сите сакаат да бидат како тебе. Ова е Ready Recycling. Новата кул екипа која го подобрува твојот град. Како може Ready да ти помогне и тебе? Си ја пријавуваш зградата во која живееш. И тимот на Ready Recycling пристигнува пред твојата зграда. И корпи за селектирање отпад се поставуваат во твојот влез. И толку. Сите комшите сакаат до крајот на животот. Ти стануваш херојот во твоето мало. Сега и ти и твоите комши можете да селектирате отпад на брз, пристапен и едноставен начин. А селектираниот отпад редовно се собира од тимот на Ready Recycling и сето тоа е целосно бесплатно. Сега сите можеме да направиме промена. Марија, може ли да ми објасни што е она што денеска ќе го прават собирачите нели на отпад, за да утре го одбележите на вистина во вистинска смисла на зборот Светскиот ден на руните? Да, тоа е супер прашање затоа што го прави поважен еден термин, односно го актуализира еден термин кој што мислам дека на луѓето не е многу познат, терминот на апсайклинг. Ние се викаме Ready Recycling, рециклираме, односно помагаме во процесот на рециклирање со тоа што го собираме и го одлагаме отпадот како што треба, но исто така сакаме да се вклучиме сега во процесот на апсайклинг и мислам дека недостасува соодветен превод на македонски, но тоа би било можеби пренамена на тие секундарни суровини. И ова не е нашиот прв таков проект, така што имате таа чест. Во суштина идејата е да се искрира ромското знаме, да, кое што ќе го видите како изгледа, е инспирирано од, значи, символиката на знамето е синиот дел треба да биде небото, зелениот дел треба да биде земјата, а ова на средина кругот е, се вика Дарма чакра и всушност е инспирирано од знамето на Индија и се поврзува со нели потеклото на ромите од Јужна Азија. И во секој случај идејата е да се изработи истото знаме, но од овие секундарни суровини, значи од собрани пластични шишиња, сини и зелени, и од картон, односно исто така собрана хартија, на средина со црвеното тркало. Така што идејата е да го направиме знамето и потоа нормално да го споделуваме, да го користиме за настани, значи и да кренеме свесност за самото знаме и за неговата символика, но и за процесот на апсайклинг. Како изгледа на работен ден на еден собирач овде во Ready? Собирачите предвидено стартуваат од 8 до 4 часот, имаат електрични трицикли кои што им помагаат да собират неопасен отпад. Предвидено они поаѓаат во гаражата каде што се сместени тие. Гаражата дефинитивно би сакале да им се благодариме и на општината Аеродром и општината Карпош која што ни овозможува да ги паркираме нашите електрични трицикли, меѓутоа и да ги наполниме со електрична енергија. Така што после гаражата заминуваат на терен каде што ги посетуваат зградите кои што се мапирани од наша страна, односно тие лица се пријавуваат за да селектираат отпад. За прв пат ние воспоставивме систем за примарна селекција на отпад. Тоа значи дека Ready Рециклажа поставува нивни канти внатре во зградите, а собирачите кои што се работени, поминуваат од овие згради и ја собираат пластиката и хартијата. Откако ќе ја собираат, ја транспортираат во претоварната станица, која што е привремена, и понатаму возачот на камионот поминува од таквите базни станици и ги транспортира до складиште, кое што понатаму оди на рециклажен процес. Светски ден на ромите, што би им рекле на ромите? Нешто може на ромски, како сакал? Пред се би сакал да ги охрабрам да бидат поистакнати кога станува збор за нивните активности. Ке се насочам кон неформалните собирачи, бидејќи тоа децениски тоа го работат, тие влијаат врз развој на зелената економија во државата, меѓутоа и дефинитивно преданесуваат кон
заштита на животната средина. Иако тие се често пати се видени во општеството, сепак не се перцепирани од таа една точка. Меѓутоа, често имаме перцепција дека тие прават неред во целата држава, иако тие навистина придонесуваат за тоа. Затоа би сакал да упатам две пораки, едната е до целата популација, дека треба да ги перцепира овие лица како лица кои што се двигатели на целата економија во државата, меѓутоа и лица кои што придонесуваат кон заштита и кон развој на животната средина. А на неформалните собирачи, бидејќи ги има многу голем број, и на формалните кои што веќе се со нас, би сакал да ги поттикнам да се гордеат со тоа што го работат, бидејќи тие навистина се важни како за нас, така и за општеството. Така што треба само да бидат погласни, можеби понекогаш за нивните потреби, а Реди Рециклажа заедно со Сдруженијето Реди им стои на располагање да им помогне во процесот на инклузија, меѓутоа и формализација. И за на крај би сакал да им го честитам денот кој што ќе го зборам на ромски јазик, односно Бахталовтото април се е Руменги.